Во текот на изминатиот викенд во четири угостителски објекти на подрачјето на општина Струмица се констатирани кривични дела предвидени од член 206 од Кривичниот законик, а во еден угостителски објект констатиран е прекршок по член 21 од Законот за прекршоци. Соопшти струмичката полиција, која најави чести контроли на угостителите во поглед на почитување на владините мерки и протоколи за работа во услови на епидемија, конкретно во делот на носење заштитна маска и држење на потребното растојание. Како што информираат од СВР Струмица, активностите на полицијата ќе бидат насочени на присуство на малолетници во угостителски објекти после 24 часот, предвидени согласно членот 21 од Законот за прекршочна постапка, непостапување според здравствените прописи за време на епидемија предвидени во член 206 од Кривичниот законик и гласна музика која неретко ги вознемирува граѓаните, особено оние што живеат во близина на угостителските објекти, и на почитување на работното време, каде се превземаат координирани мерки и активности со Државниот пазарен инспекторат. За сите сопственици на угостителските објекти кои ќе бидат констатирани кривични дела и прекршоци кои се повторуваат, Секторот за внатрешни работи од Струмица, согласно своите надлежности, ќе изготви соодветни поднесоци, а за правните лица ќе предложи изрекување на соодветни санкции. Ваквите интензивни мерки и активности на полициските службеници самостојно и во координација со надлежните инспекциски служби ќе продолжат да се реализираат и во престојниот период.